почести за постигнатиот успех и заслугите во периодот 2011-2013-та, подготвува Олимпијакос за Перо Антик, кој пред три години беше дел од атинскиот клуб. Македонскиот кошаркар вечерва се враќа во Пиреас, во салата мир и пријателство на неговиот поранешен тим. Над приварот Олимпијакос Фенербахче се очекува да биде посебен за Перо, бидејќи, како што пишуваат грчките медиуми, управата на грчкиот тим ќе ги награди двајцата поранешни играчи на Олимпијакос, а сега веќе членови на турски Фенербахче, Перо Антик и Костас Лукас. И двајцата дадоа огромен придонес во освојувањето на двете титули на Олимпијакос во Евролигата во 2012-та и 2013-та. Антик уште од првиот момент по доаѓањето во Атина беше одлично прифатен од навивачите на Олимпијакос, а љубовта меѓу македонскиот кошаркар, грчкиот клуб и навивачите се чини дека се уште трае. Освои две титули во Евролигата, навивачите го засакаа, што е ретко случај со странците, но вечер ќе биде од спротивната страна, коментира грчкото радио Спор FM. Доделување награди за поранешни членови е стара пракса на атинскиот кошаркарски клуб. Душан Ивковиќ, Јоргос Бардзокас, Костас Папаниколау се само дел од почестените од управата на Олимпијакос, откако си заминале од клубот. Сега, доколку се потврдат информациите во грчките медиуми, на оваа листа ќе се додадат и имињата на Перо Антик и Костас Лукас.